Вторник, 5 август, кратки вести во 12 часот. На 9-ти овој месец, на празникот Свети Климент Летен, во куќата на Уранија на МАНУ во Охрид ќе биде свечено врачена Светската награда за хуманизам на професор доктор Светлана Мојсов, истакнат научник од областа на биохемијата и ендокринологијата, родена во Скопје, а денес професор на Универзитетот Рокфелер во Њу Йорк. Ова признание кое го доделува Охридската академија на хуманизмот го слави името на Свети Климент на сите светски меридијани и ја вбројува Мојсов меѓу добитниците како Александар Солженицин, Херта Милер, Даисако Икеда, Рави Шанкар и Романо Проди. Полицијата во Струга ноќеска одзеде пет возила поради преголема бучава. По пријавување на случајот, полициски службеници од Полициското одделение за безбедност на патниот сообраќај Струга излегле на местото и затекнале повеќе од 500 лица и околу 120 спортски и луксузни возила, кои наводно изведувале изложба. Лицата не постапиле по наредбите на полициските службеници, пошто биле ангажирани дополнителни служби и состојбата била ставена под контрола. На 8, 9 и 10 август во Охрид ќе се одржи фестивал на пчелни производи од локални пчелари, пчели и мед. Локалните пчелари ќе го изложат својот мед, а потрошувачите ќе може да ги дегустираат различните племенити вкусови и специфичности на охридскиот мед. Фестивалот ќе се одржи на плоштадот Крушевска република од 16 часот. Времето денес променливо облачно и нестабилно со сончеви периоди и услови за локален дожд. Дува слаб југоисточен ветер. Максималната температура во Охрид до 25 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.